Во 360 степени вечерва делумно ќе отстапиме од вообичаениот понеделнички формат, во кој главно гледате интервју, и со тројцата гости во студиото на МРТ ќе дебатираме на теми од областа на правосудството. А ги има многу во последно време. Од ставањето на американската црна листа на апелацијскиот судија Енвер Беџети, преку изборот на нови членови на Судскиот совет, најавите на премиерот за робусна акција во правосудството, начинот на кој јавното обвинителство реагираше и реагира на овие изјави. Во студиото со нас се Вера Коцо, поранешна судика во Врховниот суд и членка на Управниот одбор на Невладиниот институт за човекови права, Ивана Петковска, програмска координаторка во невладината коалиција Сите за правично судење, и Васко Маглешов, мој колега, новинар во БИРН, кој покрива теми од областа на правосудството.